12 месеци може... И покрај се поизвесното проширување на владиното мнозинство, лидерот на ВМРО ДПМН Христијан Мицкоцки се уште верува дека се можни предвремени парламентарни избори. Неговиот оптимизам го темели на, како што рече, структури во СДСМ и останатите коалициски партнери, кои според него можат да направат пресврт незадоволни од владините политики и предлозите на премиерот Ковачевски за нови министри, без да открие кои се тие членови на власта. Јас со оваа нова коалиција ја повеќе поистоветувам со естрада, би рекол, политичка, во која што овие политичари кои што влегуваат во оваа естрана владена коалиција имаат само исклучително една цел, а тоа е да задоволат неколкумина околу себе, да наместат уште неколку тендери за да можат да го пљачкаат народот. Таму нема капацитет за реформа. Во пресредна одбележувањето на роденденот на Гоце Делчев во сабота, Мицкоцки ги повика граѓаните на достоинствено и мирно чествување во црквата Свети Спас. Апелира да не подлегнуваат на никакви провокации, иако, како што кажа, има информации дека членови на ВМРО ДПМН се повикуваат на информативни разговори во полициски станици. Повикувани се, ќе бидат повикувани се до моментот додека оваа влада не замине. Било каква случка која што би ја нарушила, ќе биде само на греф на владата и на Министерството за внатрешни работи, бидејќи ако Министерството за внатрешни работи ги слуша сите овие апели кои што ние ги упатуваме и добро се организира и не сака да дојде до таква случка, верувате, нема да дојде. Но доколку сака Спасовски и луѓето околу него да дојде до таква, ќе дојде. Така што единствен виновник ќе биде ти. На новинарско прашање дали би прифатил ВМРО ДПМН да биде дел од широка коалиција, по спекулациите во јавноста дека тоа било разговарано со заед, Мицкоцки ја отфрли опцијата. Порачува дека за нив единствената прифатлива коалиција е со народот.